Во продолжение на Македонија наутро одвојуваме минути за еден музички настан кој што ќе го збогати 23-тото издание на музичката манифестација Есенски музички свечености. Имено младата и талентирана оперска пејачка Ивона Нацевска ќе одржи солистички концерт насловен рецитал на Ивона Нацевска сопран и Андреј Наунов уметнички соработник на 22 ноември годинава со почеток од 20 часот во фоајето на националната установа Национална опера и балет. Детали за настанот утринава од прва рака дознаваме токму од оперската пејачка Ивона Нацевска, наша гостинка во студиото 3 на Македонската телевизија. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро и благодарам на поканата. Ивона, вие сте дипломирана соло пејачка, родена во Тетово, во моментов работите во Националната опера и балет во Скопје. Како започна вашата приказна со музиката и оперското пеење, почнувајќи од детскиот хор Лале во Тетово, па преку пијаното, па се до на сегашното токму со вокалното пеење? Јас со оваа професија во водите на музиката сум започнала од многу рана возраст. Од своја 5-годишна возраст се занимавам со музика. Почнувајќи, како што кажавте, станувам член на детскиот хор Лале, кој подоцна со самото растење, возраста, годините, стануваме члени на градскиот женски младенски хор Менада, кој потоа со љубов кон музиката, кон пеењето, јас решавам да се запишам во основното музичко училиште Тодор Скаловски Тетец Тетово, кој 2 години изучувам пијано. Прво се запишувам како пијанист, потоа се усмерувам, доаѓа една професорка, која сега ја поздравувам, Македонка Митревска, она го открива мојот талент дека покрај пијаното јас знам и да пеам. И со нејзина идеја, со нејзин поттик, јас станувам и оперска пејачка. Фактички станувам дете оперска пејачка, бидејќи јас искрено не тогаш бев цврсто сигурна дека сакам да се занимавам, бидејќи сум била мала, релативно мала и млада. Да, во години кога на повеќе полиња сакате да се испробате. Да, и потоа како се течеше времето, дојде време јас да запишам средно училиште, кој исто така истата професорка ме водеше. Завршив, запишав факултет, дипломирав и еве ме сега успеав на некој начин да се остварам како во оперските води. Од она што успеав да го истражам за вас додека се подготвував за разговорот, вие сте единствена од вашето семејство кое што се занимава конкретно со оперско пеење. Од тука која беше мотивацијата да го изучувате токму оперското пеење, но и да се пронајдете во овие води? Да, јас сум единствената личност во фамилијата која се занимава општо само со музика и оперско пеење. Водена и од кога веќе како што кажав претходно со мојата професорка во основно и така натака, јас како почнав да учам композиции, како почнав да учам дела, да осознавам нешто плюс, нели истражував и осознавав за светските оперски пејачи и пејачки. Марија Калас ми беше таа што ја слушав и растев со неа постојано на цело време. И така со нејзи уствари јас добив уште поголема љубов за да го продолжам школувањето за оперското пеење, бидејќи она кога пееше, јас кога ја слушав, многу пееше поразлично од сите други пејачи, нели поп музиката и оперското пеење се сосема различни, различна техника, различен звук, различен значи апсолутно се сосема различни правци и нели секое дете кое ќе слушне нешто сака нешто ново да осознае, да проба. Јас пробав и успев. За вас многумина ќе кажат дека не сте само млада оперска пејачка, туку и уметник кој што целиот свој живот го посветил на музиката. Како вие лично ја доживувате музиката? Јас лично музиката ја доживувам како составен дел од сечиј живот. Не само од мојот живот, него и од животот на сите ние луѓе кои се занимаваат со музика и луѓе кои не се занимаваат со музика. Бидејќи ние во секојдневието се занимаваме со музика, бидејќи тагата и радоста на сцена е музика, како на нас уметниците, така и на обичните луѓе. Составен дел од нашиот живот. Да.
Темата за која што денеска впрочем беше поводот за денешното гостување е концертот кој што треба да го најавиме. Имено ситно броите до вашиот прв концерт по дипломирањето. Веќе следниот вторник публиката ќе посведочи на солистички концерт насловен Рецитал на Ивона Нацевска, сопран, и Андреј Наунов, уметнички соработник. Како дојдовте до идеја да го реализирате овој концерт? Доказа се подготовките и впрочем каква програма ќе може да слушнат сите оние кои што ќе бидат на концертот? Оваа идеја мене ме демна многу одамна за јас да направам нешто свое, како ние што сакаме да кажеме првенче. И мислам дека ово е тој момент кај што јас можам тоа да го остварам, а идејата е од многу одамна. Концертот ќе биде на 22.11.2022 година во 20 часот во фојето на Национална опера и балет. На програмата ќе се најдат дела од многу познати композитори, Винченцо Белини, Моцарт, Рахманинов и многу други. Така. Покрај вас ќе најавиме дека како гости на концертот ќе настапат и ваши колеги оперски пејачи. Кого се публиката ќе има можност да погледне на сцената? Освен мене и мојот уметнички соработник Андреј Наунов, публиката ќе може да ги погледне Владко Груевски тенор, Мартина Аврамовска мецо-сопран и Билјана Дамеска сопран. Тие се исто така мои колеги кои заедно работиме во Националната опера и балет. Така. Многумина ќе кажа дека за секој автор неговото првенче има посебно значење во неговиот живот. Како вие го доживувате овој концерт? Постои ли некаква позитивна трема пред самиот настан со оглед на тоа што ситно броите до концертот? Секако постои трема, постои и желба и што како одат деновите што побрзо. Сите ние, не само јас, сите ние што работиме на тој проект сакаме што побрзо да се случи, па кога ќе се случи, кога ќе го доживееме сето тоа, потоа може да разговараме за како било, што било, зошто било и така. Како сме поминале. Така, и од оно искуство кое што го имате досега, како најчесто се опуштате пред настап? Како ја сузбивате таа позитивна трема? Што е она што ве релаксира? Искрено, со претходно слушање музика, и јас лично преферирам да... Имате ли некаков, се извинувам што ве прекинувам, конкретен ритуал, кој што многу уметници го практикуваат? Конкретен ритуал? Па, може би затоа што сум млада, немам. Сега за сега немам. Но преферирам да слушам, конкретно да ги слушам делата што ќе ги изведувам на тој концерт. Но ден пред концертот сакам да одмарам и сакам да си ги правам, да се фокусирам, и да си ги правам сите третмани што ми се потребни за мојот глас и нормално мојот глас да биде одморен за да може да го издржи тоа цела вечер. За себе ќе кажете бев потикната од големите оперски изведувачи. Кои се вашите идоли од светот на оперското пеење? И мора да споменеме дека иако имате само 23 години, зад вас има бројни награди, концерти и настапи, што домашни, што меѓународни. Кој од досегашните настапи и награди посебно ви се драги, што е она што ви оставило најголем впечаток? Може ли да издвоите некој од тие? Најголем идол, како што кажав предходно, со неа и сум почнала, е Марија Калас, потоа Ана Нетрепко, Аида Гарифулина и еден наш од, еве сега, од по младата популација, еден наш оперски пејач, многу фантастичен тенор, Благој Нацевски. Тие ми се така што ги слушам, што со Благој Нацевски, бидејќи лично се познавам, знам некогаш и да се консултирам и слично. Така. Покрај тоа што, повелете. Покрај тоа што имам многу бројни настапи, како што кажавте, јас би го издвоила настапот во Бугарија, Софија, на Балканска романсијада, односно надпревар за руски романси. Одлично, верувам дека низата на успешни настапи и концерти, награди секако ќе се продолжува и во наредниот период. Покрај тоа што вашиот живот целосно го имате посветено на музиката, мора да споменеме за гледачите дека интересно е тоа што вие се занимавате и со фотографија во слободно време. Кои се оние останати хобија кои што ве исполнуваат токму во слободното време? И дали дефинитивно најмногу се пронаоѓате во оперското пеење? Дефинитивно се пронаоѓам во оперското пеење. Порано сум пеела и поп музика, но веќе сега
тоа не го преферирам, како да кажам, не пеам. И да, што е многу интересно, јас исто така се занимавам и со фотографија, но тоа гледам да биде чисто само од хоби, да не ми прерасне во професија и работа, да. Така. Некаде конкретно разговорот, она што ме интересира е кои се вашите очекувања од концертот во вторник и какви се предизвиците на музички план во наредниот период, каде се гледа во иднина себе си Ивона Нацевска? Очекување од концертот никогаш не ги споделувам очекувањата пред да се случи нештото. Тоа може да го дискутираме од кога ќе се случи концертот. Тоа значи имаме повод да ве поканиме и по концертот да ги споделиме импресии. Со задоволство ќе гостувам. А каде се гледам јас во иднина? До крајот, еве, да не отидеме предалеку, јас до крајот на годинава планирам да се работам тековната работа во Националната опера и балет. И ми предстои уште еден концерт каде што сум гостинка, каде што пред 2 години освоив награда исто во Софија, Бугарија, за руски романси. По тој повод на 7 декември во Македонската филхармонија ќе има концерт на кој јас ќе бидам гостинка по повод изведби на руски романси. И после тој концерт ќе се оддадам малце на одмор, па за понатака ќе видиме што ќе се случува. Така. Ивона, благодарам за одвоеното време и гостувањето во денешното издание на утринската програма на МТВ. Ќе ви посакам успешен прв солистички концерт во рамки на 23-тото издание на есенските музички свечености. Нека биде ова уште еден во низата успешни настапи со кои што маестрално ќе се представите пред македонската публика, впрочем и со публиката ќе го споделите овој извонреден талент кој го поседувате. Многу ви благодарам на поканата уште еднаш и се надевам... Со сите импресии од концертот се гледаме секако, да. Многу ви благодарам. Благодарам уште еднаш, успешен концерт. Благодарам.